По повод неделата на младите и тридецениското успешно реализирање на Еразмус Плюс програмата, Центарот за меѓународна соработка при Универзитетот Гоце Делчев денес имаше презентација и отворен ден за Еразмус Плюс програмата, која на овој универзитет се практикува 5 години и досега имаат искусено над 150 студенти. Во септември нови 40 студенти ќе имаат можност еден семестар да студираат на некој од европските универзитети. Ова програма е отворена за сите студенти. И тоа не само од прв циклус на студии, туку и од втор и трет циклус на студии, тоа значи дека еден семестар или цела година ќе може да замина на тој универзитет и потоа да добие диплома, значи тоа е транскрипт во рекордс, диплома кој што ќе влезе како додаток диплома во нивниот сертификат и диплома кој што ќе го добијат на крајот, а воедно значи Европската комисија од оваа година нуди неколку можности за студентите, како на пример значи студентите кои што ќе заминат на студии таму ќе можат легално 4 часа да работат за време на нивниот пресо таму или пак лето да заминат на пракса. 40 на професори од европските универзитети годишно имаат предавања пред студентите на Универзитетот Гоце Делчев. Овој семестар 9 на студенти од универзитети од Италија, Полска, Словачка, Бугарија и Руманија студираат на УГД преку Еразмус Плюс програмата, но универзитетот работи на зголемување на бројот на странски студенти. Студентите на УГД кои биле дел од оваа програма имаат само позитивни искуства. Еразмус Плюс представува огромно искуство. Пред се практичниот дел од наставата, а секако и теоретскиот дел и запознавањето со информатичките технологии. Им препорачувам на сите студенти на заминат на Еразмус Плюс, бидејќи едно огромно искуство и се надевам дека и наредните студенти ќе имаат вакви искуства како нас. Освен студирање, младите од истокот имаат можност да бидат дел и од младинската размена, односно програмата на Европскиот волонтерски сервис. Советот на млади на Општина Штип е вклучен во оваа програма, која летово ќе се реализира во Финска. Во текот на летото, Советот на млади на Општина Штип ќе учествува во организацијата, а при тоа ќе биде партнер тело, организација во младинска размена во Финска, во која што ќе има 4 партнери кои што ќе учествуваат од Република Македонија, од Финска, Шпанија и од Романија. Целта и намената за младинската размена, односно тематиката на истата е преживување во дивина и запознавање со животната околина. Универзитетот Гоце Делчев ја шири мрежата на партнерски универзитети во Европа. Најавени се договори со 100 нови универзитети, со кои освен младинската размена и студирање се отвора можност за бројни проекти во поглед на научната соработка и размена на професорски кадар.